Потполно ги разбираме маките и барањата на вработените, кои што денеска протестираат, и токму затоа, уште во првиот ден по донесување на одлуката за затварање на комбинатот, рековме дека оваа одлука не беше лесна да се донесе, затоа уште еднаш повторувам дека раководството на комбинатот мора најинтензивно и најбрзо да работи на поставување на филтрите, за да може комбинатот да работи и вработените да се вратат на нивните работни места. Ги охрабрувам раководството на комбинатот за да изнајдат решение за барањата на вработените, се до поставување на филтрите. И уште еднаш да потенцирам, да повторам дека здравјето на граѓаните и на нашите деца за нас е врвен приоритет.